It's very good news. Macedonia will be very welcome in the alliance. Данијел Сервер од Универзитетот Джонс Хопкинс во Вашингтон и добар познавач на Балканот ги коментира предностите и користа од членството во Алијансата. Најпрво тоа значи гаранција за безбедноста од другите членки на НАТО, но тоа не е се. Членството за Македонија ќе значи поголема трговска размена и инвестиции, иако НАТО не е економска организација, ќе има економски ефект врз земјата. Дополнително, обезбедува гаранции за суверенитетот и територијалниот интегритет, а тоа е важно за земја која страдала од меѓуетнички тензии. По зеленото светло во парламентарните комисии, в четврток се очекува протоколот да биде ратификуван и во Албанија. До крајот на месецов е најавено во Бугарија и Словачка. По завршувањето на процедурите за ратификација во сите парламенти на следниот самит, Македонија и официјално би станала 30-та членка. Се работи за окончување на незавршен процес кој што требаше многу одамна да се заокружи. Генерално, бенефициите од членството се двострани. Една е безбедносната компонента како дел од воената алијанса, но исто така е важен чекор во правец на интегрирање кон Западот. НАТО секогаш бил дел од тој процес. Дамир Марушич е главен уредник во магазинот American Interest, експерт за Балканот. Запрашан дали членството на Македонија во НАТО ќе го забави или одврати руското влијание, вели: I don't see that this is in any way going to put an end to Russian. Не гледам дека ќе биде ставен крај на операциите за ширење на руското влијание во регионот. Протоколот со НАТО е пораз за нив, но тие ќе продолжат се додека можат да ги наметнуваат интересите. Затоа треба да се удвојат напорите за имплементирање на договорот од Преспа, што побргу Северна Македонија во НАТО и поттек за останатите во регионот да се придружат. Грција беше прва земја што го ратификуваше протоколот за членство во НАТО.